Во државата се изградени преку 850 станови за социјални семејства во земјата, а за дел од нив наскоро ќе следуваат и огласи за распределба, најави министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Заради подобри услови и обезбедување на достоинствен живот на сите наши граѓани, владата и општините, сите заеднички мораме да работиме да го намалиме социјалниот јаз помеѓу граѓаните. Во следниот период ќе се објават јавни повици за распределување на уште 132 станови, и тоа 48 во Пробиштип, 36 во Виница и 48 во Свети Николе. Исто така, во завршна фаза е изградбата на социјалните згради во Неготино, Демир Капија и Гевгелија, а активно се градат во Бутел, Велес, Кочани, Пехчево и Сарај.